Добар ден. Прашуваме дали директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков, фирмата во Чешка, што не беше пријавена во имотниот лист, си ја продал сам на себе. Дали директорот на УБК, братучед на премиерот Никола Груевски, Мијалков, ги користи земјите даночни раеви за своите бизниси? Денеска ќе обелодениме официјални документи достапни на интернет страниците на чешките институции, што откриваат како работи овој висок македонски функционер. Еден ден откако Социјалдемократскиот сојуз на Македонија објави дека Сашо Мијалков во неговиот анкетен лист нема пријавено цела една фирма во Чешка, во негова сопственост 100%, истиот, а тоа е фирмата Миртланис, ја продаде таа фирма. Ајде да видиме на кого. Или, можеби повторно е негова сопственост. Ова е договорот кога Мијалков ја купува фирмата Миртланис, склучен на 26 февруари 2013 година. Под потписот на Сашо Мијалков се наоѓа потписот на лицето Горан Гацов. Познато е дека фамилијата Гацови ги води семејните бизниси на Мијалков во Чешка. Значи, Горан Гацов станува управител на фирмата Миртланис. Социјалдемократскиот сојуз на пресконференција на 7 ноември 2013 година праша како Мијалков, освен грешки во нули, заборавил во антикорупцијската комисија да пријави и фирма во Чешка, што ја купил додека извршувал функцијата директор на УБК. Веднаш, на 8 ноември, Мијалков ја продава фирмата Миртланис. Ја продава фирмата на фирма од рајска Панама. Називот на оваа офшор фирма е Тасига Корп. Регистрирана во Панама само три месеци пред да ја купи фирмата на Мијалков, Миртланис. Еве го тој документ за продажба. Продава Сашо Мијалков, купува Тасига Корп. Но, погледнете го крајот на овој документ. Управител на Миртланис, сопственост сега на Тасига Корп, останува човекот од доверба на Сашо Мијалков, Горан Гацов. Еве ја и моменталната состојба на Миртланис. Со денешен датум. Фирмата Миртланис, сопственик Тасига Корп, управител Горан Гацов. Чија е Миртланис, господине Сашо Мијалков? Дали свртевте преку Панама и повторно влеговте во вашата Миртланис? Зградата на Сквер 5/1 во Прага е седиште на Миртланис. Но зградата на Сквер 5/1 е локација на уште две фирми. Едната во директна сопственост на Сашо Мијалков, директор на УБК во Македонија. Другата е сопственост повторно на панамската фирма Тасига Корп, чиј директор е друг член на семејството Гацови, Љупчо Гацов. Цела зграда на сквер 5/1 во Прага е во сопственост на фирма на семејството Гацови, менаџери на бизнисите на Сашо Мијалков. Панамската фирма Тасига Корп е формирана само три месеци пред да ја купи Мијалков фирмата што ја криеше од антикорупциската комисија Миртланис. Значи сега, Миртланис, Cost Joint, Efficiency, Чешка, Панама. Дали сте тоа вие, директоре на УБК Сашо Мијалков? Благодарам, повелете со прашање. Медиумиве повторно излегоа со 13 декади за приватизирање на претседател на второстепената комисија. Ваш коментар околу новите делења на тендери? Само ќе ве молам да бидете малце покултурни во поставувањето на прашањето. Шилегов никогаш не доделил тендер. Шилегов одлучувал по жалби како претседател на комисија. На ВМРО-ДПМНЕ не може да му се верува.